Четврток, 7 ноември, кратки вести во 12 часот. Неколку километри во делот кај селото Ботуне, најголемото свлечиште на автопатот Кичево-Охрид и едно од 16-те што треба да бидат санирани, вели премиерот Христијан Мицкоски. Додаде дека 20-тина километри кај Песочан се асфалтирани од едната страна на коловозот и очекува до почетокот на новата туристичка сезона делот од Арбиново до Охрид да биде пуштен за сообраќај, а до крајот на 2026-та комплетно целата делница. Автопатот од 57 километри се гради веќе 10 години со две влади, а и понатаму останува една од топ темите на жителите на овој дел на државата. Низ годините лошите услови за возење на патот предизвикаа неброени сообраќајни незгоди во кои загинаа многу луѓе. Пред точно 32 години започна една медиумска приказна која трае повеќе од три децении. Супер Радио денеска прославува со покана до сите да го одбележиме денот заедно. За нас ова е голем чекор, а каде би биле ние да не бевте токму вие, нашите најдобри слушатели, кои знаат да го ценат она што го работиме и испорачуваме како содржина до сите вас. Роден денот го одбележуваме со кампањата „Го чуваме детето во нас“ и посебни аудио и видео материјали кои ги снимија внуците на Супер Радио, односно децата на сегашни и поранешни вработени во радиото. Според сите анкети на Агенцијата за аудио-визуелни медиумски услуги, Супер Радио е убедливо најдобрата, најслушана и највлијателна локална радиостаница во земјава. Потврда дојде и од локалната заедница со доделувањето на Свети Климентовата повелба во 2017 година за досегашната успешна работа и придонес за градот. Значајни археолошки артефакти се пронајдени во селото Волино. Порталот Охрид 1 дознава дека во моментов локацијата која е на приватен имот е целосно затворена и видни археолози од земјава се на терен. Истиот извор јавува дека е пронајдена златна маска, златници и ред други значајни пронајдоци. Археолозите се со првичен став дека кога ќе се истражи целиот потек ќе се пронајдат уште многу значајни предмети. Времето денес претежно сончево со мала локална облачност, дува слаб до умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 15 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.